Позитивни финансиски резултати за првото полугодие од оваа година постигнало комуналното предпријатие Водовод, при што е остварен приход од 5 милиони 940 000 денари, што представува пораст за 11%. Зголемување за околу 3% имало и кај трошоците, но сепак тоа било без поголемо влијание врз нормалното функционирање и извршување на обврските. Со такви податоци, што беа презентирани на седницата на Советот на Општина Кочани, се пофали првиот човек на предпријатието, посочувајќи дека скоро сите работни единици во неговиот состав забележале успех во работата и нагорен тренд во остварувањето на приходите. Останува само работна единица Градско зеленило и православни гробишта со негативен финансиски резултат во висина од 607 000 денари и имаме една тенденција на намалување на ваквиот резултат и кај оваа работна единица и долгорочно очекуваме дека и работната единица Градско зеленило и православни гробишта ќе остварува позитивни финансиски резултати и после распоредот на трошоците и долгорочно гледано ќе можеме да кажеме дека имаме една работна единица која со новите законски измени и решенија во делот на примените на законот за гробишта ќе има одржлив развој со позитивни финансиски показатели. Позитивните резултати во работењето на водовод беа поддржани од советниците, но сепак беше упатена забелешка дека дел од нив се постигнати со повисоката цена на водата за пиење, при што беше упатена и критика за прекините во водоснабдувањето во текот на летото. Ме можеме да видиме дека највочливо е зголемените приходи во работната единица водовод и канализација и веднаш ќе спомнам дека тоа се должи единствено на покачувањето на цената на водата, кој што граѓаните со свој собствен джеп го полнат буџетот на комуналното јавно предпријатие и оваа зголемена добивка за првите 6 месеци која што имаме од 5 милиони 900 000 денари. А од друга страна имаме еден куп реагирања и сугестии и ние и граѓаните до вас, во кои што неколку пати ви посочуваме некои критични места, како што е улицата Гьошовиќентиев, каде што ова лето неколку пати имаше дефект. Значи, јас го посочувам неколку години и големи загуби на вода, не е во ред водата да истекува така за джабе, а од друга страна граѓаните да немаат вода. Имавме еден период кој што летото се случуваше, значи имавме голем број на поплаки од граѓаните за тоа дека има рестрикција на вода. Прашањето од нив е тоа дека откако почнавме да продаваме вода на соседна општина, дали причината за тоа се тие рестрикции или е нешто друго, значи коректно е да им одговориме на граѓаните зошто доаѓаше до тие рестрикции и да немаат вода во овој летен период. И овде се наметнува логички неколку прашања. Или не се во функција сите бунари, или имаме голем губиток на вода, или па нешто што не може обичниот граѓанин да го види. Факт е дека криза имаше, негодување поголеми, можност од појава на болести, за нервози и друго да не збореме. Гаранцијата, па да не повторувам, беше за една 280 литри, а ние не можеме ни со 200 да се справиме. Образложението на првиот човек на водовод во врска со прекините во водоснабдувањето беше дека тие се резултат на влошената хидролошка состојба во регионот, па и во целата држава. Но со направените контроли на терен, констатирано било дека големо влијание за недостатокот од вода имал и човечкиот фактор. Со таа контрола утврдивме ситуација да некои луѓе на одредени локации и таму каде препомпуваме, значи испорачуваме преку поскап систем на испорка на вода со препумни станици, то највисоките точки каде дотурен вода, имаме злоупотреби на количините, особено во периодот кога им беше потребен на сите граѓани. И можам да ви кажам дека имаме 30-40 изразити случаеви на злоупотреба на користењето на водата. Ќе водиме соодветна постапка преку изрекување на мандати казни преку комуналниот инспектор. Да ви кажам дека во општина Кочани во 2015 година, во месец август, е изречена и првата мандатна казна за нелегално приклучување на водоводниот систем. Папазов рече дека подпишаниот договор за испорака на 10 литри вода во секунда за Чешиново Облешево не влијаел на прекините во водоснабдувањето, затоа што соседната општина се уште не е подготвена за преземање на договорените количини, па ова лето низините 4 населени места воопшто и не добивале вода од градскиот водовод.
На крајот, извештајот за финансиското работење на водовод во првата половина од оваа година беше прифатен со 11 гласови за и 1 против.